Програмата за финансирање на културата која на предходна седница беше усвоена, сега повторно се најде на дневен ред како програма за измени и дополнување на предходната програма. Од причини што годинава Браќа Манаки се одржал во месец октомври, кога и почнува грејната сезона, се зголемиле трошоците околу хотелското сместување од 2 милиони на 4 милиони денари. Опозицијата со реакција. Ако земеме дека за тие 7 дена колку што трае фестивалот, колку што трае фестивалот, имаме 150 гости, не 120. И цената која што би ја ставиле од 2000 денари по особа, ако се 150 гости, доаѓаме до сума од дневно 300.000 денари. Или 10 дена, ако се гостите, се 3 милиони. А за 7 дена е 2 милиони и 100.000 денари. Кај се потрошени останатите 2 милиони денари кои што Обштината Битола дава. Чоревски додаде дека хотелите за групни сместување дури и ги намалуваат цените, што го отерало да мисли дека се манипулира со средствата и забележа дека директорката на фестивалот Лабина во изјава за цената на чинење на фестивалот 4 милиони ги дал градоначалникот, а никаде не бил споменат советот. Позицијата со објаснување. Сите дена кога што траел фестивалот имало гости од 120 до 140 гости дневно. Значи, Битола ги плаќа Обштината сместувањата на гостите. Меѓутоа и други трошоци, рекламниот материјал, исто на Обштина Битола, понатаму во смисла на грејењето за обезбедување на услови во салата за изведување на проекциите и обезбедување на услови од аспект на озвучувањето на салата, бидејќи салата во која што беа проекциите имало некој проблем со озвучувањето. Чоревски возврати дека изминативе години обврска на Обштината кон фестивалот се само сместувањата на гостите и доколку градоначалникот имал намера дополнително да помага, тоа требало уредно да го наведе до организаторите. И Груевски од ЛДП реагираше на ненавременото известување. Како е можно, кога парите се веќе потрошени, ние дополнително да носиме одлука за финансирање на Манаки? Значи, прашањето е дали законски е да се потрошат, да дајме согласност за пари што се веќе потрошени, за добавувачи кои веќе се избрани и кои се реализирани како трошок во буџетот. Советникот Балјари од СДСМ напомена за војднина да нема вакви недоразбирања, потребно е подобра проценка при изгласувањето на програмата, зашто за 4 месеци било направено 100% промаршување и за ситуацијата што настана требало да се даде точен извештај каде и колку средства се потрошени за фестивалот Браќа Манаки. Дополнителните 2 милиони денари беа усвоени од Советот.